Тема како и секоја друга, но оваа отворена дискусија со години. Одговори нема. Па кога Нора Робертс вели: "Ако не прашаш, одговорот е секогаш не", решивме да ја примениме истата. Тоалети на секој чекор, како и секои наредни. Но женскиот навистина мами едно прашање. Што прават две девојки во тоалет? Мене ме нервираат. Прво, морам да кажам, никогаш не сум одела, освен кога случајно ќе се погодело или морало, значи секогаш сум одела во тоалет исклучиво сама. Не знам што прават заедно. Друштво, валјда. Што прават две жени во тоалет? Едната оди по мала нужда, другата прави селфиња, се шминка, си ја мести косата, тоа по логика, не знам, а сегде идат жениве по две, значи у пар. Не знам зашто е тоа, дали да си го држат стравот, дали кројат некои планови за некој дечко, не можам уште да одгаднам. Леле Боже, значи, одамна ми се нема случено. Добро, ова има врска со годините, нормално. Како помлада, сигурно дека сме влегувале, нели, двете заедно. Во мое време, кога јас влегував во тоалетот со моја другарка, обично поправавме шминка или си кажувавме кого сме виделе на тивко. А денешните девојки што прават, не знам. Се надевам истото што сме го правеле и ние. Како и обично селфи. А, поправат шминка и се сликаат, тоа дефинитивно. Најверојатно ја поправаат шминката, меѓутоа поголемиот дел од времето сигурно се сликаат и си прават селфи. Прво мислам дека прават тоа што треба да прават, после 5 минути ги мијат раците, потоа стават кармин, ја поправат сенката и наредни 10 минути мислам дека, Селфиња? Не, мислам дека оговарат. Вика: "Јао, човече, дали го видео и дечкото?" Па што на мене не ми е нешто баш. Не би убав беше. Па што знам, црни, селска фаца има некако, не? Па добро, тоа се 30 минути во тоалет. А колку рековте вие? Ајде, колку ќе кака? Па не знам, они остануваат најмалку 10 минути, али зависи ако има тема, ако има тема за разговор, онда остануваат повише, нели? И таму кафето се префрлува. И кафето, да. Фала на Господ, до сега го немам згрешено вецето, немам видено што прават, али мислам дека се сликаат, се шминкаат, се поправуваат, така нешто. Вечната тајна за повеќе девојки во тоалет е конечно разоткриена. Случајот е затворен.